никакви политички злопотреби. Таа политичка бруталност се однесува на сите граѓани, на навивачите, на обичните граѓани, на сите. Таа не познава ниту етнички, ниту религиозни, ниту полови разлики. На Битола исто така, како и цела Македонија, покажува дека поседува граѓанска свест. Покажува дека не се собира само за напартнички критици, покажува дека се грижи демократијата, дека Битола води сметка, градот покаже дека има свет. Да бидат чуват мирот и да ги тепаат нашите деца.